Аеродром е, да кажеме, во моментов, според многу граѓани и нашите анкети што ги вршевме, дека е пренаселен и дека точно тој урбанистички план што е донесен, прекумерно градење на згради, дека во овој момент треба да се ревидира, да се разгледаат сите тие дупови, каде што може, значи, ние како ЗНАМ ќе инсистираме на ревизија на сите тие дупови, да се заштедат, така речиси, сите зелени површини и онаму каде што не се потребни згради, да не се градат. Укинување на дупови кои се лоши по однос на граѓаните на општина Аеродром, како што е дупот во населба Лисиче, каде што се предвидуваше да се изградат 13 висококатници. Меѓутоа, по јавниот притисок и по доаѓањето на жителите во Советот на општина Аеродром, се изврши укинување на неколку висококатници, остана само една и на таа ќе извршиме ревидирање. Премногу е населена, но доколку мора, доколку има побарување за други граѓани да се доселат, единствено ширење на општината може да биде кон Горно и Долно Лисиче, бидејќи таму има големи површини каде што може да се изградат типски населби, мини еколошки зони, како и паркови со езерца, кои што би можеле да ја користат техничката вода од Вардар со бушотини, со бунари. Откако постои како посебна општина од 2005 година, 20 години, 4 години бил СДСМ на власт, ВМРО-ДПМНЕ било 16 години на власт. Во тие 20 години изградени се некаде над стотина стамбени згради, висококатници, со во просек околу десетина ката. Од тие стотина, некаде околу осум се изградени во мандатот на СДСМ, сите останати се изградени во мандатот на ВМРО-ДПМНЕ. Значи, тоа е едно силување на урбаното јадро на општината со висококатници, особено во делот на Стар Аеродром. Се изгради на оние места каде што имаше зелена површина и беше користена за други намени. Знаеме каде што е Воената академија, таму се изградија многу згради. Во стариот дел на аеродром Мичурин, една прекрасна населба, меѓутоа и таму имаше некои субстандардни услови за живот, тоа беа некои стари бараки, претпоставувам. Идејата беше и да им се овозможи подобар живот на нашите сограѓани, меѓутоа дека настана еден урбан хаос, условно кажано, точно е, настана и сметам дека тоа треба да запре тука.